Мислам дека најголемиот проблем е големиот број на предмети. Но сепак треба да сме свесни дека студираме пред се на еден ценет, престижен факултет, кој не е во ниједен момент за подценување. Далеко од тоа да се оградам дека постои факултет за подценување, но сепак сметам дека тоа што го изучувам јас за мене е најдобро. Учиме некоја струка каде што утре ден од мене ќе зависи вашиот или нечив живот.